Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Ски центарот Маврово во првите денови од годината атрактивен за туристи од земјава, но и од странство. Најавени промени во зонското паркирање во Гостивар за да се обезбедат повеќе паркинг места. Моменти од 2020-та и очекување од 2021-та. Разговор со градоначалникот на Општина Боговиње Альбон Джемейли. Ски центарот Маврово во првите денови од годината атрактивен за туристи од земјава, но и од странство. Во исчекување на скијачката сезона, гостите уживаа во прошетките со жичарата и свежиот воздух. Хотелите и приватното сместување исполнето до последно место. Нашата екипа вчера го посети овој туристички центар. Маврово е една од туристичките дестинации кои ги одбраа граѓаните на земјава за да го поминат викендот и празничните денови. Иако нема доволно снег за скијање, сепак има чист воздух и убава природа. Сончевите зраци дополнително ги привлекоа посетителите викендот да го поминат во Маврово. Некои веќе неколку дена уживаат во природните убавини на ски центарот, а другите пак дошле на еднодневна прошетка. Љубителите на скијањето пак нетерпеливо очекуваат погодни услови. Покрај многобројните домашни туристи, сретнавме и странци. Доаѓаме за прв пат на ова место и можам да кажам дека е прекрасно. Од Молдавија сме и многу ни се допаѓа. Прв пат сме во Маврово, тука сме веќе два дена и многу е убаво. Па Маврово е еден од најдобрите скијачки центри во Македонија. Македонци дојдовме да го посетиме. Да, само што стигнавме. Дојдовме вчера, многу е убаво, само што има малку снег. Да прошетаме на чист воздух. Овде Маврово нема подобра природа, ама за скијање ако нема, тоа е едно што многу лошо за нас. Ова година за сега нема атмосфера за скијање. Голем број граѓани новогодишните празници ги поминаа во викенд куќите, додека хотелите се исполнија во првите денови од новата година. На први и на втори видовме дека сите хотели се исполнија, претпоставувам дека за самите новогодишни празници немаше толку посетеност поради протоколите што се донесени за непрославување на новата година, но сепак се гледа дека огромната посетеност во Маврово веќе од први и втори и денеска истото се случило. Во време на пандемија од управата на ски центарот велат дека се почитуваат сите мерки и протоколи, а инспекторите контролираат на терен. Ресторанот, во хотелите се навистина се почитуваат протоколите од наша страна и од гостите, бидејќи и самите гости. Предпоставувам сакаат да се заштитат. Посетителите го искористија денот за прошетка со жичарата на свеж воздух. За да се создадат услови за скијање пак, се очекува деновиве температурите да паднат под нулата, за да се направи уште долниот дел на стазата со вештачки снег, бидејќи горниот е веќе подготвен, велат од управата. Најавени се промени во зонското паркирање во Гостивар. Со цел да се обезбедат повеќе паркинг места, дел од паралелното паркирање ќе се замени со косо. Капацитетот на тој начин ќе се зголеми за 250 места, што значително ќе придонесе за намалување на сообраќајните гужви. Недостатокот на паркинг простор е долгогодишен проблем во Гостивар, кој им создава нервози и маки и на возачите и на сообраќајната полиција. Јавното предпријатие надлежно за паркинзите најавува промени во зонското паркирање, токму со цел да се обезбедат дополнителни места за прописно оставање на автомобилите. Планирано е дел од паралелното паркирање да премине во косо. Анализите каде има потреба и услови тоа да се спроведе веќе се направени, а периодов течат подготовките за теренските работи. На овој начин во градот ќе се добијат од 200 до 250 паркинг места плюс. Имаме направена физибилити студија и од почнувајќи и од овој месец ќе почнеме да смениме начинот на паркирање од паралелно на косо. Тоа значи дека ќе може да се креираат нови паркинг места околу 250.
и ќе се зголеми ова места за паркирање од 840 сегашни што се, ќе се зголеми на 1040. Според директорот Челебију, минатата година и покрај пандемијата, карантините и полицискиот час, предпријатието успеало да ги заврши планираните проекти и активности. Вели загуба имало, но последните три месеци од 2020-та состојбата се подобрила. Печалбарите кои периодов престојуваа во родниот крај се дополнителна финансиска инекција за паркинзи. Со доаѓање на печалбарите влијаеше многу позитивно и на за нашето предпријатие. Имаме раст на приходи до 20%, така да го освежија градот. Да збориме за финансискиот дел, сме имали загуби, тоа не можеме да го криеме. Меѓутоа, во последните три месече имаме раст, имаме позитивен биланс. За надминување на проблемот со немање доволно паркинг места во Гостивар, локалната самоуправа во повеќе наврати најавуваше изградба на катна гаража. Според последните најави, објектот би започнал да се гради во пролет, а би се ставил во функција на есен. Градоначалникот на Обштина Боговиње, Альбон Джемаили, со осврт на 2020 година и очекување од 2021. Разговор со колешката Даниела Билбиловска. Каква беше 2020 година за Обштина Боговиње, кои активности и кои настани беа поважни во оваа година? 2020 свано беше најлошата година, мислам, не само кај нас, тука во нашата Обштина или во нашата држава, туку фати една светска пандемија, COVID-19, и мислам дека го смени целиот режим на живот. Ние имавме многу идеи, многу проекти, и ја почнавме годината 2020 со многу елан за многу работи. Но за жал се случи тоа што се случи и моравме некои работи да ги примениме. Поради COVID-19 моравме сите препораки од Министерството за здравство и Светската здравствена организација, моравме првин да се грижиме за здравјето на луѓето. Со тоа, кризниот штаб и јас како градоначалник, нон-стоп бевме на терен, да ги почитуваме сите тие мерки, што направевме, дезинфекција на јавните површини, нон-стоп чистевме патишта, бидејќи нашата општина, Општина Боговиње, има два специјални камиони за чистење на улици со четки, и можеме да се гордееме како општина дека ги завршувавме сите нашите задачи. Работевме многу во инфраструктура, имаме инвестирано многу, тоа што беше планирано, тоа и реализирано. Исто така, работевме многу во сите училишта во општина Боговиње што ги имаме во инфраструктура, сменување на кровови, енергетска ефикасност, сите печки што беа на дрва се сменети со пелети или нафта, останува само едно основно училиште што мислам дека 2021 и таа ќе се среди како што треба. Измени на прозорци со пластика, врати, со фасади и сите тие други работи. Ние ова година ќе имаме и нова градинка. За прв пат, бидејќи тука функционираше една градинка од младост тетово, сега имаме наша градина, овие денови ќе почнеме со работа, тоа помина и во Советот на Обштината, веќе и крстена со името, и Јета ќе се вика, имаме веќе и веде директор таму. Исто така работиме во Домот за културата, веќе две години што работиме и многу добро ни течат работиве. Мислам дека ако добиваме и мислам дека ќе добиваме средства од Министерство за култура
и ќе продолжуваме и да го завршуваме и Домот за културата. Кои се очекувањата од новата 2021 година и што се ќе се сработи во неа? Јас мислам дека ако сега веќе ја имаме ваксината, ја имаме, и ако течат работите како што требат, до јуни, мислам, ќе бидеме вака, ќе бидеме, и имаме многу проекти за реализација, како што завршувавме некои работи, што веќе 50 години не се завршени тука, како што е водата за пиење. Значи, завршивме со Синичане, имавме проблеми во Пирог, и веќе имаме три нови извори, веќе завршено е тоа, имаме нов систем таму, Пирог веќе нема проблеми со вода за пиење, во Раковец исто така завршивме, со буџет на општината нормално, имаме сега, веќе помина и фазата на тендерот во Камењане, бидејќи Камењане има проблеми со водата за пиење, мислам дека сега во пролет рано ќе почнеме со работа и ќе има комплет нова траса за водноснабдување. Исто така имаме поделено средства од Светска банка за населено место Палчишт. Ние сме во фаза на евалуација во Министерство за транспорт и врски. При крај сме во финале и мислам дека ова год 2021 ќе завршиме и со Палчиште, вака што го завршуваме целиот циклус на таа голема проблематика. Ви благодарам многу на разговорот. Фала и на вас. Министерката за образование и наука Мила Царовска истакна дека учениците и во второто полугодие ќе продолжат со хибридниот модел на настава, која се смета за најбезбеден начин. Сметаме дека најбезбедно е начинот на кој што започне учебната година да продолжи во второто полугодие, се со цел да одржиме континуитет, а сепак бројот на позитивни случаи во образовен систем да остане на нивото кој што го имаме. Сметам дека и наставниците, и родителите, и учениците се прилагодија на новиот систем на учење и таа се одвиваше во континуитет и затоа останува за сега тој став. Доколку нема некаква радикална промена во, да речеме, епидемиолошката состојба, секако дека Комисијата за заразни, Министерството за здравство ќе разгледува заедно со Министерството за образование и наука. За сега ставот е тој дека остануваме на истиот начин да продолжи и второто полугодие, на кој што сите сметам дека се прилагодија и се задоволни од спроведувањето. 175 санкционирани возачи на подрачјето на СВР Тетово, од кои 120 за брзо возење. Во рамки на вчерашната акцијска контрола за брзо возење, полицијата со помош на радар на автопатот Тетово-Гостивар откри возач кој се движел со 212 км на час. Акцијата е спроведена во периодот од 12 до 20 часот на подрачјето на СВР Тетово. Вкупно биле откриени и законски санкционирани 120 возачи кои ја пречекориле дозволената брзина, од кои 101 на поширокото Тетовско и 19 на Гостиварското подрачје. Покрај тоа, при контролата биле откриени и три видови други прекршоци. Исто така, во текот на вчерашниот ден во овој период реализирана и акцијска контрола за управување возила под дејство на алкохол. Во оваа акција санкционирани биле 4 возачи од Тетово кои управувале возило со присуство на алкохол повеќе од дозволеното, а констатирани се и 48 други видови прекршоци, 32 во Тетово и 16 во Гостивар, од кои најмногу управување без возачка дозвола, возачи почетници и така натаму. Физички напад во Гостиварско Сенокосе, Тетовски Пирог и Тетово. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат за деталите од случувањата во текот на изминатото деноноќие. Во текот на изминатото деноноќие за неносење заштитни маски на вкупно 86 лица, 64 од Тетово и 22 од Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на Тетовско-Гостиварското подрачје на 19 лица од Гостивар, изготвени им се нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а контроли им биле извршени на 260 лица од Тетово и 212 лица од Гостивар со вакви
решенија и при тоа не било констатирано непочитување на истите. Вчера полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 23 годишник, 21 годишник и 41 годишник, сите од село Сенокосе Гостиварско, затоа што околу 15 часот и 50 минути во село Сенокосе физички го нападнале со тврди предмети 24 годишникот од Гостиварско Ѓурѓевиште, при што 23 годишникот со остар предмет му нанел убодна рана на грбот. Тие биле задржани во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот. Увид извршила екипа од Оделението за внатрешни работи Гостивар. Вчера вечер пак, околу 23 часот и 10 минути, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 21 годишникот Тетово, кој половина час пред тоа во семејниот дом физички ги нападнал неговиот брат и родителите. Тој е задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Ноќеска околу 1 часот, 46 годишна жителка на Тетовски Пирог во СВР Тетово пријавила дека вечерта околу 23 часот и 30 минути во село Неготино Полошко низиниот малолетен син бил физички нападнат од едно лице. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера исто така околу 16 часот и 50 минути полициски службеници на Оделението за внатрешни работи Гостивар привеле 19 годишникот Гостивар кој не почитувал наредба и против кого ќе биде изготвен соодветен поднесок согласно член 14 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. Владата го објави списокот на компании на кои им е исплатена државна помош за минимална плата, а тие не ги уплатиле средствата на своите вработени. Најголем дел од фирмите се од Скопје, Тетово и Гостивар. Директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска рече дека листата на новите неисплатјачи ќе биде доставена до Генералниот секретаријат на владата за да се објави на првиот работен ден во 2021-та. Така денес владата го објави списокот на компании на кои им е исплатена државна помош за минимална плата, а тие не ги уплатиле средствата на своите вработени. Според податоци од УЈАПА, подобиените опомени 351 предпријатие ја исплатиле платата за месец ноември. Многу работодавачи кои досега не го направиле тоа се 43 во трговијата на мало, 37 во подготовка на оброци и 22 во транспортот. Управата за јавни приходи за една недела ќе ги блокира сметките на фирмите кои досега не ја исплатиле платата на своите вработени, а примиле државна помош, најави директорката Сања Лукаревска. Според податоците на Управата за јавни приходи, 245 фирми не ги исплатувале дадените средства, но уште поважно е што речи се 800 вработени останаа без денар на сметките пред новогодишните празници. Владата ги субвенционираше нивните плати, а газдите си ги задржаа за себе, но од УЈАПА стигна предупредување дека за една недела ќе им бидат блокирани сметките. Директорката Лукаревска во саботата прецизираше дека првичниот увид покажал од имало 596 фирми кои примиле, а не исплатиле државна помош за ноември. Ним им биле исплатени 36 милиони денари за 2400 вработени. Откако добиле опомени, повеќе од половина од нив ги исплатиле платите. Заклучно со последниот ден од минатата година 245 газди требало, а не исплатиле 12,2 милиони денари на 782 работници. Најголем дел од фирмите кои не ги исплатиле ноемвриските плати се од Скопје 73, потоа од Тетово 21 и Гостивар 10. По дејности најмногу се од секторот трговија на мало, а потоа следуваат подготовка и служење на храна и транспорт. Лукаревска уште еднаш потсети дека казните за несовесни собственици се движат од 500 до 10.000 евра, во зависност од големината на предпријатието. Субвенции за ноемвриска плата добиле 13.178 фирми со вкупно 65.960 вработени, на кои им е исплатена 1 милиарда денари. Субвенциите се движеле од 14.500 до 21.776 денари повработен. Ракометната репрезентација на Македонија како прва резерва го чека светското првенство во Египет, откако административно беше елиминирана од квалификациите поради пандемијата на COVID-19. Ракометните репрезентативци на Македонија вчера го имаа првиот собир и ќе одржат мини подготовки, иако за сега нема да имаат активности од надпреварувачки карактер.
Нашата репрезентација административно беше елиминирана од квалификациите за светското првенство, кое за 9 денови ќе започне во Египет, откако поради пандемијата на COVID-19 квалификациите воопшто и не се одржаа. Сега македонската репрезентација е прва резерва и се уште се надева дека некоја селекција ќе се откаже од настап на светскиот собир во Египет. Променет состав, да, нема неколку имиња кои сме навикнати да ги гледаме во овој репрезентативен состав. Сепак еднината останува на овие момци што се повикани. На нив сериозно сметам за воеднина. Се зависи од нив колку ќе се наметнат и колку од нив се тоа зависи кога ќе се би се ставени на располагање и на некои клучни надпревари. Сето тоа од нив зависи, најмалку од мене или од луѓето што се околу нас. Овој собир го поделиме во два периода. Во првиот период до 6-ти и после на 8-ми се собираме повторно и имаме уште еден циклус до 11-ти, така во два дела. Исто пак е повторно, дека зависи од репрезентативците дали би повикал уште некога или би останале во овој состав, зависи од нив. Двата дела би финиширале со два надпревари и тоа би било како една генерална проба пред тие надпреварите со Данска. Во овие мини подготовки репрезентацијата на Македонија ќе одигра две контролни средби со селекцијата на Чиле на 5 и 9 овој месец. Двата надпревари ќе се одиграат во спортската сала Јане Сандански во Скопје и ќе бидат од затворен карактер на барање на гостите. Доколку Македонија сепак не игра на светското првенство, после вториот надпревар репрезентацијата ќе се распушти и ќе се собере повторно во март, за кога се закажани два надпревари против Данска во рамки на квалификациите за европското првенство во 2022 година. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!